Државниот санитарен и здравствен инспекторат ќе ја затвори и ќе побара одземање на дозволата за работа на ординацијата на докторката гинеколог вработена во Струшката болница, за која инспекторите добиле сознанија дека без потребните дозволи и спротивно на законот прегледувала пациенти и во својот дом. Од ДС за информираат дека по 2 часа убедување со собствениците вчера успеале да влезат во објектот кој се наоѓа во самиот центар на Струга. При надзорот затекнале објект кој не бил обележан за обавување на гинеколошко-акушерска дејност. Просторот 25 метри квадратни опремен за гинекологија и акушерство со издадена дозвола за ординирање на име на доктор Благоја Парталски, кој пак е во пензија од 2009 година. Просторијата во која се одвивала гинеколошко-акушерската дејност е во собственост на доктор ЗПШ, доктор специјалист по гинекологија и акушерство, вработена во ЈЗУ ОБ Струга. Наведената приватна здравствена установа ПЗУ доктор Благоја Парталовски има решение издадено од Министерството за здравство од 1999 година дека исполнува услови за вршење на специјалистичко-гинеколошко-акушерска дејност, но која во моментот нема носител на дејност бидејќи доктор Парталовски е во пензија 2009 година, а има отстапување и во однос на просторот. Со оглед на затекнатата фактичка состојба при надзорот и увидот во дадената документација, ДСЗИ ќе издаде решение за забрана за вршење на дејност поради неисполнување на услови за вршење на дејност согласно член 301 од Законот за здравствена заштита, а истовремено ќе го извести Министерството за здравство за одземање на дозволата за работа согласно член 62 од истиот закон. Докторката пак за ТВ24 вели дека отстапениот простор служел како магазин и негира дека таму се правеле гинеколошки прегледи. Во спорната ординација не се вршеа гинеколошки прегледи, бидејќи во истата немаше услови за обавување на здравствена дејност. Истакнувам дека после пензионирањето на доктор Парталовски во 2009 година, поголемиот дел од опремата е продаден, а отстапениот простор служеше како магазин за останата опрема. Во еден месец ова е втор вонреден инспекцијски надзор во Струга. Предходно инспекторите открија нелегална ординација во собственост на директорот на Струшката болница Мухамед Асани после сведочењата на пациентка од Дебар, која јавно се пожали на лекарска грешка, затоа што по породување со царски рез во Струшката болница останала без бубрек, матка и јајник. Асани исто така негираше дека во таа ординација врши прегледи.